Резултатите се познати, победниците и не толку победниците исто така. Наред се калкулациите и моќта за преговарање за обезбедување што подобри позиции за собствената партија. Но дали лидерите на политичките партии ќе се придржуваат до своите ветувања кои ги дадоа за време на изборните дебати на ТВ-21? Председателот на ДРДП Зијадин Села тврдеше дека по изборите ќе го обедини албанскиот политички спектар и дека ќе ги покани сите политички партии кои ќе обезбедат пратеник во парламентот. Ние и без волјата на другата страна денес сме живи, бидејќи да беше во прашање волјата на македонската страна, таа е многу јасна, да нема ниту еден албанец. Председателот на движењето Бесапак, Билјај Касами, беше категоричен дека нема да соработува со политичари кои се гонети од специјалното јавно обвинителство, но постави и друг услов. Подготвени сме да соработуваме со секој политички субјект кој ќе прифати да зборува за редефинирање на Македонија. Првиот човек на ДПА, Мендух Тачи, ја отфрли можноста за коалицирање со досега владеачките ДУИ и ВМРО-ДПМН. Ние ќе соработуваме со секого, освен со Али Ахмети и Никола Груевски. Освоените мандати како услов за евентуална коалиција беше ставот на председателот на ДУИ Али Ахмети. Ние ќе зборуваме со сите партии, во зависност од тоа какви ќе бидат резултатите. Но сето ова се ставови на политичарите од предизборието. Освоените гласови, вчера, за некој успех, за други пораз, не се исклучува сосема да ги променат нивните позиции.